Основното училиште Христијан Карпош денеска одбележува 78 години од загинувањето на Кумановскиот командант и народен херој, како и 63 години од постоењето на училиштето. Пред бистата на Карпош во дворот на училиштето цвеќе положија представници на училиштето, општината, советот. Пред присутните се обрати директорот Миролјуб Пауновиќ, кој истакна дека денеска одаваат почит за херојот кој сторил се за својот народ. Традиционално по повод патрониот празник, во училиштето се одржале планираните активности. Организиравме низ активности, меѓу кои спаѓа спортски надпревари кои се реализира во нашата училишна спортска сала. Имаше литературен награден конкурс и ликовен конкурс на кој што нашите ученици покажа убави резултати. Во петок организиравме манифестација на која што беа доделени пофалници и дипломи за првонаградените ученици. Денеска имаме официјално чествување на патронот со полагање на свежо цвеќе пред бистата на нашиот патрон. Инаку нашето училиште, во нашето училиште се обстојува и работи успешно. Првото полугодие ова учебна година го реализиравме со физичко присуство по завршување на зимскиот распуст. Иако продолжен, успеавме да се организираме околу организација на патронот празник. Очекуваме второто полугодие го започнавме и да продолжиме успешно до крајот на учебната година. Секоја година пред пандемијата организиравме низ активности посвечени по основа на одбележување на патронот празник, но поради услови во кои што се наоѓаме, ова година бевме да не речам лимитирани, ограничени во тие активности. За ликот и делото на Христијан Карпош, творби прочита и ученички од истоименото училиште, посочувајќи дека станува збор за светла личност од македонската историја. Во основното училиште Христијан Карпош во населбата Перочичо се образуваат над 1200 ученици. Надлежните од ова училиште се надеваа дека позитивните резултати и бројните награди ќе продолжат и во второто полугодие. Во училиштето од неодамна е завршена целосна реконструкција на прозорци, подови, санитарни јазли, а одобрени и проект за термофасада, која треба да се реализира наредниве месеци.